23 октомври 1893 година. Солун. Шесмина македонски револуционери, учители со визија. Во тајна соба, со свеќи и карта на Македонија, ја запалија искрата на слободата. Тие не беа војници, беа учители, но со зборот и со срцето ја започнаа револуцијата. Нивната цел, слободна и обединета Македонија. Следеа години на борба, прогон и страдање, но револуционерниот оган не згасна. Секој паднат херој стана символ на нова надеж. Од нивните редови се издигнаа имиња што ќе ги памети историјата. Татарчев, Груев, Делчев, Сандански. Тие ја напишаа првата страница на македонската државност. 23 октомври не е само датум. Тоа е символ на непокорот и љубовта кон татковината. Денес ја чествуваме нивната жртва и нивниот сон, слободна Македонија. Слава им!